Четири можни сценарија нудат експертите од Европската Унија за собирање и управување со цврстиот отпад во Македонија. Тие им беа презентирани на представници од обштините во источниот и североисточниот регион на работилница, на која се разгледувани најприфатливите решенија за секој од регионите. Според предложените сценарија, во управувањето со отпадот се вклучени домакинствата и правните субјекти, при што кај првото сценарио се поставува само една канта во која се собира мешан отпад, слично како и досега. Во второто сценарио се поставуваат две канти, една за органски материи и друга за мешан отпад. Кај третото сценарио има канта за мешан отпад и канта за материјали што можат да се рециклираат, а кај четвртото сценарио постојат три канти, по една за рециклиран отпад, за органски материи и за мешан отпад. Поразите може при сценарио и сценарио номер 3. Според нас најдобро сценарио е сценарио број 3, кој што има канта за материјали што може да се рециклираат и канта за мешан отпад. Отпадот од кантата за материјали што може да се рециклираат се третира во капацитет за рециклирање на материјали, додека пак отпадот од кантата за мешан отпад се третира во постројка за механичко-биолошки третман. Ова сценарио ги постигнува целите, а исто така и најекономично. Освен тоа, тоа сценарио најлесно може да се примени на граѓаните. Според европските експерти, локацијата на едната регионална депонија мора да се одбере врз основа на објективни критериуми што се поделени во четири основни категории. Првиот е геолошкиот критериум, при што се испитува геолошката соодветност на локацијата. Втор е критериумот на животна средина, односно еколошкиот. Третата категорија се технички критериуми, како например колку е лесно да се спроведе проектот во одредена област, односно дали има патишта и инфраструктура за пристап. Четвртата категорија е економскиот критериум, при што се анализираат инвестициските и оперативните трошоци. Според Лолос, четирите категории имаат своја тежина во крајниот резултат и локалните заедници можат да учествуваат и да се вмешаат во овој процес со тоа што ќе одлучуваат и ќе одредат важност на секој критериум поотделно во нивната област. Иако во досегашната работа на експертите не е вметната идентификација на локациите, сепак тие ги анализирале сите критериуми и воспоставиле основа врз која ќе се врши проценка на локациите во иднина.